Една от главните коментатори на Дневник вчера-завчера имаше колумна за новогодишното украсуване в Скопие. Значи ти, главната колумна вестника го посветила за дали има долно сиялички на дръвцата в Скопие или под речеме колумни за краят на света, значи, за връбчинията. Това е банализация на явния дискурс. Значи ние не успяваме да ги отворим истинските проблеми. Значи истинският проблем в случая, хай вече пощо забърваме за здравството, истинският проблем за случая, например, за мен е оно, що съм присъствал в Прилепската болница, където болничар на болен с скръшена рака му вика, помогни ми с другата рака да окачам моите с две скръшени нозе, значи, на количка. Значи, това го покажа дното. Между това, вие това няма да го видите на медиумите. Какво? Вие знаете, ще видите на медиумите? Вие ще видите на медиумите някоя плинк машин, която се донела в някой здравствен дом да се слика, за да се покаже нещо. И сега, за друг феномен да те пращам. Как ти обясна фактът дека много луѓе се още ги гледат вестите Солатас, се още ги гледат Јанко, се още ги гледат Миленко, се още ги купуваат Вечер, не купуваат Фокус. Што е со луѓето? Толку им сече? Тоа тиквата? Види, луѓето барат потврда за своето мислење. Тоа е още еден медиумски феномен од понов тип. А мислењето обратно е сега приказната. На времето медиумите го формираа мислењето на луѓето. Сега само го зајакнуваат оно мислење кое што тие веќе го имаат. И тука луѓето сакаат да бидат лажени, сакаш да ми кажеш? Па луѓето сакаат да бидат лажени. Односно сакаат своите мислења да ги препознаат во некој одреден медиум. Значи ако припаѓаш на одредена целна група, ти го купуваш медиумот не да се информираш или не го гледаш за да се информираш, ти го гледаш за да си ги зацврстиш своите мислења. А дали има тука друг момент? Дали има грижа на совест? Ако некој примил вработување по партиска линија и одработува за таа партија, дали сега го грижа совеста, па сака да поверува дека таа партија е добра, па чита вестика што таа партија се величи? А, види, тоа е дел, тоа е приказна на онако се вика, на одгледување на публика и делење на обшеството. Значи, тоа е проблемот, кога медиумите од... И тоа не е само кајна случај. Медиумите од социализатори, од критичари, од организатори на дебата во светот се претворија во чирлидери. Навивачки со знаменца, кои што е храбрат публиката да навива за своите. И тоа е проблем, значи тоа е покажува дека новинарството како професија е мртво и тоа тука публиката има голем удел во тоа. Дали си станати занаден? Затоа што кога публиката повеќе интересираат нозете на Сорая, отколку, не знам, ајде да речеме зошто да буџетот во моментов е заглавен, ама стварно да види зошто е заглавен, а не да го голта оно што медиумот му го сервира, односно да се информира од повеќе места, тогаш е нормално медиумите да се вратат така. Не, не сум присталица на одварање на публика, мислам, не ме интересира, знаеш, ако и тука мислам дека ти работиш добра работа, ако не ти се бендисувам, исклучи ме, тргни ми се, не ме гледај, не ме слушај, не ми коментирај, ако влезеш во кавга, ке ти вратам со кавга, затоа што го бираш начинот на кој што дискутираш со мене. Меѓутоа... Дали ти изненадува, Роберто, големиот број на новинари што се спремни да бидат платени и да одработуваат? Јас лично сум изненаден. Во Македонија има едно 50 новинари, пишани, електронски, вакви такви, или па на интернет, кои што буфално се платени, си мене ми изненади тој нагон на проституција што го има во кај медиумите. Дали си изненаден, дали сите општества го има тој нагон, или ние, посебно македонците, сме склони кон тоа да не плакаат, да се чутиме, да се молчиме, да работуваме? Не сум изненаден, затоа што ние сме сведоци на негативна селекција на кадар. Значи, кога ти имаш ситуација во која што имаш 30 и кусур посто невработени, маса од тие луѓе што ти викаш дека се новинари, на крај памет не му паѓало во животот дека ќе работат како новинари. Не им било тоа желба, него наставно завршиле така. И во тој му вика, еве ти плата, ама ќе пратиш, да. Како што ќе ти кажам, значи, не е проблем. Кога ти не ја сакаш професијата која што работиш, туку си таму само заради плата и не ја сапиш ни 2% кои се етичките стандарди, што е твојата функција така натаму, тогаш си многу лесно подкуплив. Мислам, зашто ми сме овде само због пара, вика, куди идиоти, мислам, тоа е приказната, а меѓутоа во таа негативна селекција голем удел имаат собствениците кои што мислат дека е подобро да имам 50 ефтини новинари отколку 4 добри звера кои ќе ги платам. Така е. И уште едно прашање до тебе, што е со оние лажни квази борци за слобода и за ширење на стандард 9, речеме, Слами Цицвесен, дека пред два дена го поканија Трендо да дели награди од Европска унија за етика во новинарството. А тој самиот кај мене во емисија кажа дека нема да каже ништо за случајот Мартин Нешковски, бидејќи бил личен пријател со Иво Котески.
Исто така на Офнет никој не може да видиме критика кон владата, току најголемата критика е ако некој лошо се паркира на некоја трава негде. А он делеше, значи Трендо делеше награди за етика, слобода на новинарство така натаму. Што е со тие лажни борци за лажни мерачи или репери, така да кажем, што се лажен пример за другите новинари? Тоа е очени од мејнстрим во држава, значи бледо розе. Што е можно по-бледо, што е можно по-розе, да не таласаме сега многу и се тиме. И сега таа средина произведува такви херои кои што нели се повторно и се улагуваат на таа маса за да бидат и натаму херои. Значи не може да бидат херои ако земат и човека што ги исплескаат по газе. Затоа што тогаш нема кој да го крене на раменици да му вика ја колку си добар, колку си сјаен, колку ти е сакаме така. Тоа е една, тоа е истата тактика што пропагандна бувамента на власта ја прави. Значи тие се удвараат на публиката и ги зацврстуваат незините мислења, уопште не информираат, него само ја полнат со глупости, а овие вика леле колку си добар, чим ти таков можеш да видиш на телевизија, пошто јас сум таков никаков ко тебе, значи ја можам да видам на телевизија, тука се формира на повратна спрега во која што исплюва најлошото. Значи проблемот е што Македонија очигледно имала многу низок низок степен на културна елита, многу танка културна елита, не дека тие луѓе не биле образовани или фини или да сите овие кои што речеме кодифицирале јазици и биле професори како лед, него е танок, едноставно танок во смисла на бројност, да може да го амортизира тој таа љубов на просташтвото од медиумот и просташтвото во публика. Што е твоето мислење, што ќе се случи со Македонија понатаму? Ние стварно заличуваме на она што режимот што го имал Чаушеску и таквите други диктатори, значи имаме мека диктатура која што вака на харта изгледа се окей, имаме на харта имаме демократија, на харта имаме парламент, на харта имаме медиуми, но внатре кога ќе навлезеш да анализираш ќе видиш дека тие 10-20 милиони евра што ги дава владата заедно со државните предпријатија во медиумите прават една квази диктатура, бидејќи никој газда на медиум нема да ги изгуби тие пари, тоа се сериозни пари. Фактички, диктатурата не е онак се вика врз медиумите, диктатурата се медиумите. Затоа што парите така? Затоа што, значи пази сега, секоја диктатура се базира на два основни мотива, на два основни алатки, значи пропаганда и терор. Теророт може да биде активен или пасивен. Пасивниот е овој што го гледаме сега. Mm-hmm. Значи те подкупувам на ангро, трошам пари, буџетски пари и ти врате работи, измислувам работни места да те инволвирам фамилијата во мојот круг за ти да гласаш за мене. Да те фатам за јајцето, да? Да. И тоа е, знаеш како, тоа не се открива како терор во вистинска смисла, зашто никој не е натепан. Мада сме имали такви случаи во кои што се селективен терор. Знаеш зашто нема потреба тепање? Бидејќи они го перат мозокот уште дома. И он додека да стигне на улицата да штрајкува, веќе е испран. Мозокот бил испран на човекот. Нема потреба тепање, нема потреба полиција. Они превенираат тепање. А зато ти викам, значи терор и пропаганда. Тоа е приказната. Значи што е најголемо, ти викаш која реформа ова влада е остварила освен реформата во здравството. Ова влада оствари медиумска реформа. Ова влада оствари медиумска реформа. Ма систематски парче по парче, медиум по медиум. Го освојуваше и го тргаше на своја страна. Така. На крајот, кога ги освои медиумите, почна луѓето во медиумите да ги селектира, па да ги чисти од емисии, така. Се она што не ги се допаѓаше. Значи, тоа е реформа. Значи, така, кажа, дека прашање на време, прашање на време кога Горан Гаврилов ќе го исто така ќе го фатат зајцата, бидејќи за редовна емисија. Знаеш што е логиката на тоталитарните движења е таква што кога ќе влезат во движење, тие не може да се запрат. Значи, Илија Димовски од парламентарна говорница рече дека Телма е опозиционен медиум, мислам, ало, Телма. Значи, во недостиг на друг непријател, она тогаш најслабиот го бираме за непријател и го прогласуваме за опозиционер. Машината за стабилна форма. Машината мора да се замели. Јас сакам да поставам едно прашање, ме интересира, знаеш, ме интересира меѓународната заедница што прави во целиот овој момент. Овој таа е подкупена, бе, боја, таа е смотана. Само секунда. Значи, во последно време знаеме што се случи, се затворија медиуми и после некое време они скачаат на извештајот и велат само затоа што ЗНМ во некој си преговори со владата и они велат дека да, подобрена е ситуацијата во медиумите и тоа го слушаме се повише и повише. Зашто искачаат со таков став, Роберто? Зафатена е со самата себе си. Дали се неспособни, Роберто? Кој?
Овие од западот што се еврокомисари. Не, не дека се неспособни. Види, може да се нето соне што ќе да не се роботи. Да, види, Европската комисија и во Скопје и во Брисел е бюрократско дипломатска приказна. Шабанерија. Не, не, приказна. Значи дипломатска, бюрократска приказна. Бюрократот сака да се очува местото, дипломатот сака да постигне одредени дипломати. Да не таласа. Да сака, што е можно помалку таласање. Иначе за ова што го кажуваш, вие мора да имате во предвид дека во моментот кога Македонија ги добиваше најдобрите оценки. Тоа минатата година најсуперски извештај што сме го добили до сега. И на тоа и на му предходеше нели прво оштра оценка за состојбата на слободен наговор. Потоа му следеше механизам, демекевек ќе го ставиме за нема со владата да преговара за законите. Значи, знам која ти е поентата. Демек сега да кажеш дека они го направиле исчекорот. Самите себе си се наградува, така? Тоа сега, и сега тие мора да прогласат победа за тоа што... Биле многу јаки, така? Да. Вече они сами себе си викат дека се многу јаки. Да, затоа што нашле модус како да го амортизираат тоа, тука е бюрократски дел. Меѓутоа има уште еден дипломатски момент кој што мора да се има на памет. Значи во моменти кога вие имате, знаете со Грција што се случуваше годинава, Сиризи, Миризи, како се вика, фашисти и така натаму, колабира државата. Значи членка на Унијата е во тежок проблем кој што граничи со тебе. Косово ти останува како проблем со Митровица. Во Србија победува Николич. Значи, националистите со кои што немаја поим што ќе прават, сега подгледам дека почнуваат да го ставаат во одредени токови. И сега последното место што ви треба уште еден проблем. Македонија, Македонија каква таква влада има, таа влада држи стабилност. Значи, таа не продуцира криза. Криза и не извезува криза. И сега во таква ситуација, кога цел регион ви е во прилично критична состојба, не би сакале вие да разнишувате некоја влада која што нели докажала дека добро го контролира теренот. Меѓутоа, од друг аспект се направи и нешто друго, и тоа Фуле го каже отворено, дека новиот пристап кон македонската влада во суштина значи одржување на европската агенда. Да не заборавиме една работа. 2006-та поддршката за Европска унија беше скоро 94%. Во народот. Mm-hmm. После 6 години таа поддршка е негде околу 60% со тенденција на паѓање. Значи, европската агенда од македонското општество беше исчезната. Наеднаш, не само што ние имаме проблем со Европската унија, него имаат и тие со нас. Значи, ако падне тој процент на желба за приклучување кон унијата под 50%, тогаш е веќе многу тешка приказната да интегрирате Македонија. И сега, кој е начинот, кој метод вие ќе го искористите за да држите европската агенда гора? Значи, тоа е калкулацијата. Ја мислам дека тоа е погрешна политика на меѓутоа тоа во принцип тоа е реал политиката која што се како во... како експерт за медиуми сакаме за еден друг момент да те прашам. Саша, ај прво со реклами да идем. Ајде. Стадион. Проектот на УСЕИД за пристап на микропредпријатијата до јавните набавки ги повикува сите предпријатија од источниот регион кои сакаат да учествуваат на тендерите на државните институции, но немаат информации за тоа и не ги познаваат доволно правилата за јавни набавки. Да се пријават за добивање бесплатни обуки, асистенции и консултации на телефонот 032-384-143 или електронски на интернет страницата www.zanabavki.mk. Услови за учество се, предпријатијето да има производи и услуги кои се бара на тендерите, да има најмногу до 10 вработени и да има пристап до основна информатичка опрема. Пријавете се секој работен ден на телефонот 032-384-143 или во секое време со пополнување на пријавата преку интернет страницата www.zanabavki.mk. Проектот го спроведуваат невладините организации Центар за граѓански комуникации од Скопје, Ехо од Штип и Фокус од Велес. Стадион. SMS контакт 142-177. Назад сме на стадион и овој пат јас се извинувам до слушателите, многу малку прилика им дадовме да разговараат со нас, па еве сакаме да вклучиме нов слушател во емисијата. Дали се слушаме? Ајде повелете. Верувам дека имаме слушател негде тука.